Македонија несомнено има големи и огромни туристички потенцијали, но дел од нив се искористени, дел од нив не. Се зависи можеби и од промоцијата, но и воопшто од чувањето на природата во држава како можна туристичка дестинација или пак можни туристички локации. Ако гледаме статистички, поголем е процентот на неискористени туристички потенцијали во Македонија или пак недоволно испромовирани на туристите и воопшто на туристичката мапа од оние кои што се веќе воспоставени или пак оние кои што се стандардни туристички дестинации не само за македонските туристи, туку и воопшто и за странските туристи по кои постојано и копнееме да дојдат да ја посетат нашата држава, но и да се запознаат со природните редкости на Македонија. Дел од нив може би околу промоцијата, но и воопшто околу зачувувањето на природното богатство, има и државата како одговорност за промовирање на овие локации како туристичка дестинација, но и за зачувувањето, а голем процент исто така и припаѓа и на народот на оваа држава, затоа што треба да ги сочуваме природните и културни ресурси со кои располага Македонија, но за жал некако тоа малку потешко ни оди што се однесува за зачувувањето на природното богатство. Било каде и да се свртите, честопати согледуваме различни видови на диви депонии. Нема потреба многу да одите, доволно е само да прошетате покрај вашата најблиска река, течение, езеро или што и да е. Ако се прошетате покрај кејот на реката Вардар, ќе забележите голем број на пластични шишиња кои пловат по реката, кои што се навистина една лоша слика и за ние овде кои живееме, но и воопшто за туристите кои доаѓаат. Но не е проблемот само со Вардар, проблемот со екологијата и со уништувањето на некој начин на можните туристички потенцијали, тоа е проблем и со целата држава. Но ајде малку повеќе околу почетокот на оваа нова летна туристичка сезона 2017 година за потенцијалите, но и воопшто што се можеме да понудиме и во колкав контекст се грижиме за истите. На оваа тема денеска во продолжение со господин Владо Србиновски, председател на Асоциацијата за алтернативен туризам Балканија. Добре ден, дојдовте во утринска на Телма. Добре ден, најдов. Се согласувате ли со она статистика која изнесов дека може би поголем дел од процентите од онаа туристичка мапа од потенцијалите може би не се доволно искористени? Целосно се согласувам со констатацијата дека туристичката понуда на Македонија не е соодветна на потенцијалите што ги има Македонија. Делумно ќе кажам дека во однос на развивање на туризмот во Македонија има одредени мерки, одредени чекори во однос на промоцијата на Македонија кои даваат резултати и кои веќе ја поставуваат Македонија на мапата како туристичка дестинација. Тоа го покажува растот на странските туристи контролирано неколку години наназад. Постојано расте и тоа во период од 5 години е зголемен бројот на туристи за 140%, што е одличен процент, и тоа е во голема мера заслуга на мерките што ги презема државата како Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот со субвенциите кои ги дава на туристите од земјите кои патуваат во Македонија, а исто така во најголема мера заслуга за тоа зголемување на бројот на туристи е отворањето на авионски летови на повеќе дестинации. Во овој момент со новите 3 дестинации кои што сега се отвараат, ќе имаме 37 градови контакт, авионски контакт со Македонија, што е отварање на врата за достап на туристите во нашата. Тоа е еден чекор кој не треба да биде задоволувачки или пак да се задоволиме со тоа, затоа што има уште многу што да се понуди во оваа држава. Имено се сложувам, тоа се чекори кои што ја промовираат Македонија и на тој начин ја права достапна, која што порано не беше. Исто така во аспект на промоцијата, минатата година Lonely Planet и National Geographic ја стави Македонија меѓу
Едната го стави Охрид во меѓу 10 дестинации што треба да се посетат во Европа, другата ја стави Македонија од 10 дестинации. Тоа е доста афирмативно за нашата земја, меѓутоа тоа е од аспект на промоцијата. По-суштински, по-значајно е да ние ги искористиме потенцијалите и можностите што ги има Македонија да создадеме продукти и да ја промовираме и да ја понудиме на туристите, бидејќи промоцијата е само еден сегмент. Развивање на туристичката понуда дури е многу позначајна, а таа треба оди паралелно со промоцијата. Бидејќи задоволен турист може да остане подолго да престоја и задоволен турист најлесно и најдобро ја афирмира земјата кога ќе се врати во својата земја. Да, значи, имаме многу работа за сработување. Точно е ова што го констатирате дека хигиената пред се на цела територија на Македонија е навистина загрижувачка и грижата за и за културните и за биодиверзитетот во нашата земја е загрижувачка. Значи треба многу повеќе да посветиме на тоа, бидејќи борбата за секој турист на глобалниот туристички пазар со современата технологија е голема и постојана и се повеќе ќе расте. Значи ние мораме многу повеќе да понудиме квалитет од она што сега го имаме и секако одржлив развој на туристичките дестинации. Кога велиме одржлив, тоа значи дека поголема грижа за природното и културните вредности и долгорочно намалено влијание на биодиверзитетот и на негативните појави кои што произлегуваат. Да, еве гледаме еден видео материјал кој што е дел од една туристичка промоција, ако сакате, или пак дел од оние туристички локации, можеби интересни нешта кои што би биле добри да бидат и посетени, да се запознаат и странските, но и воопшто и домашните туристи, затоа што и ние се уште не сме се и запознали ние домашните со дело тоа што го поседува нашата држава. Какви се еве состојбите во пресред на оваа нова летна туристичка сезона 2017? Рековме дека очекуваните гости превасходно во афирмираните дестинации како што е Охрид и другите езера, веќе туристичката сезона е започната и веќе имаме туристи од Холандија. Традиционално големите тур оператори Туи и Корендон традиционално веќе имаат букирано и оваа година се очекува околу 26.000 туристи од скандинавските земји и Томас Кук како една од најголемите тур оператори светски почнува да носи туристи. Оваа година веќе има букирано 1700 туристи, што е добро како афирмативен аспект и овој пораст на туризмот ќе продолжи, меѓутоа за несреќа ќе биде намален за нијанса во однос на претходните години, тој процент што растеше заради состојбата политичка и состојбата на кризата, бидејќи туризмот пред се го празнуваат луѓе кои што таму кај што одат сакаат да уживаат и да имаат безбеден престој. Тоа значи дека годинава во како резултат еве на така наречената еве општествена кај нас криза или како сакате да ја насловиме, може да влијае за една не толку активност на странските туристи во Македонија? Секако дека мора да влие, бидејќи она што го кажав дека безбедноста на секој турист е превасходна, меѓутоа нема многу да влие на организираните групи кои веќе имаат букирано во Македонија од скандинавските земји, но секако ќе влие на малите групи кои само иницијативно се организираат или индивидуалните посети, сепак нивната безбедност ќе превагне да не доаѓаат иако може би планирале. Меѓутоа тој раст ќе продолжи, показателите покажуваат дека тој раст ќе продолжи, но не со истото темпо како претходните години. Меѓутоа ќе биде позитивна оваа година, се очекува да биде позитивна како и другите претходни години. Да, Охрид и понатаму нормално, нели е во фокусот на летната туристичка сезона како една империја или пак една локација која навистина е бренд за Македонија и вреди да се посети. Сите постојано ние апелираме за странските туристи да отидат и да се запознаат со културно и историското богатство на Македонија и со сето она што го представува Охрид. Се менуваат ли на подобро можеби состојбите во Охрид, па потоа ќе се префрлиме или пак ќе преминеме на останатите локации туристички? Охрид е дестинација која што заслужува и која што е најмногу промовирана. Практички, афирмирајќи го Охрид, ја афирмираме Македонија, бидејќи
потенцијалите и можностите што ги има Охрид и природното и културното богатство што ги има, се навистина го заслужува. Меѓутоа Охрид треба да биде само мамка за афирмација на земјата, а целата Македонија треба да биде достапна за турист, како туристичка дестинација. За да тоа се случи, треба да се направат пред се инфраструктурни захвати, како што се автопати, депони, канализации, водоводи и достапност до најмалите места, до малите села, каде што има што да се види, што да се посети, бидејќи начинот на живење, традицијата, цивилизацијските вредности на малите места и алтернативните форми на туризам се ја осликуваат начин на живење. Ние треба да се потрудиме тоа да го прикажеме, бидејќи секоја мала дестинација, било да е село, има своја приказна. Приказната најмногу го продават туризмот, во суштина приказната го афирмира туристичкото место. Ние треба да ги направиме достапни и да создадеме услови, подобра легислатива и повеќе иницијативи за вклучување на младите луѓе и возрастните во руралните средини за да создадеме нови туристички продукти. Практички да ја подобриме туристичката понуда, да ги изголемиме содржините и секако да го подобруваме од година во година или од момент во момент квалитетот на понудата. Бидејќи тоа е значаен за придобивање и за чувување на туристи. Да, вие се занимавате малку повеќе, фокусот ви е ставен за оние алтернативни форми на туризам. Како ја гледате перспективата или пак иднината за развој на туристичките потенцијали или пак промовирање на туристичките атракции на оние мали и не толку населени места кои изобилуваат со голема природна убавина и имаат што да понудат? Имено она што го кажав дека инфраструктурата пред се е најбитна за да ги направи достапни и создавање на одредена предуслови за развивање на туризмот. Подобрување на легислативата, стимулативни мерки за ставање во функција на малите капацитети или создавање на мали семејни бизниси во руралните средини кои што ќе бидат шанса за афирмирање на малите средини, а рековме дека цела Македонија има огромен потенцијал. Само да ги направим неколку епитети, дадеме на вистина непозната мала земја, меѓутоа со многу добра клима, со планинска земја, со природен биодиверзитет, шуми, езера, реки, сето тоа, крстопат каде што е транзитна земја, што е исто така предно за привлекување на туристи, ако имаме, ако бидеме умешни да најдеме начини да ја афирмираме земјата. Добра клима, рековме, културни вредности, духовност, македонска кирилица, да набројуваме многу епитети, ќе докажеме дека Македонија има огромен потенцијал, за жал не е доволно искористен. Значи, треба да се насочиме на други целни групи сразмерно трендовите во светот. А трендовите покажуваат дека луѓето се повеќе одат кон задоволствата што ги пружа природата и автентичноста на местата кои што сакаат да ги посетуваат. Тоа се селата, здравата храна, недопрената природа за која што треба да се грижиме и одржливо да го развиваме туризмот за да можеме да ја зачуваме и да можеме да ја фирмираме земјата. Тоа значи дека алтернативните форми на туризам се по популарни од оној класичен вид на туризам? Во овој момент на глобално ниво овие активен туризам, така наречен активен туризам, расте со поголем процент од толку класичниот туризам, кој исто така расте со многу помал процент. Класичниот туризам расте на глобално ниво за 0,9%, а активниот туризам, кој што ги опфаќа сите овие што ги набројавме, пешачење, планинарење, посета на музеи, посета на фарми, и хайкинг, байкинг, параглайдинг, сето тоа, расте за 4% на глобално ниво. Тоа е значи шанса што за Македонија потенцијалот да го стави во функција, да создаде содржини, да направи по квалитетна понуда и да ја стави Македонија стварно на туристичката мапа. Што е со услугата и со сето она што го бараат или пак го посакуваат туристите кои заминуваат на одредена локација? Било да станува збор за домашни, било за странски. Секој странец си има свој посебен менталитет кој што си го носи сам со себе, но и без разлика на тој исти менталитет кога ќе заминете некаде на летување или пак на било која форма на откривање на нови туристички локации, едноставно сакате да
да уживате за цената која ја плаќате. Кога веќе плаќате, е тогаш си барате и една добра и соодветна услуга. Нели? Ако ништо друго, барем една позитивност, насмевка и навремено послужување со она што сакате да го конзумирате. Се справуваме ли се уште добро или пак ни оди лошо со ендемските видови на услуги? Ако гледаме од аспект на тој тип на туризам што е афирмиран кај нас, како што рековме охрид дестинацијата, пред се немаме доволно капацитети за сместување. Иако имаме хотели во Охрид, меѓутоа тоа не е доволно за развивање на земјата како туристичка дестинација. Современата технологија на современиот турист му нуди информации да тој може да бира и да добие информации таму каде што сака да оди и да види какво е нивото и на услугата, и на она што се нуди како продукт. И затоа борбата за секој турист е голема и постојана. Значи, ние постојано ќе треба да се такмичиме и со други околни земји пред се за придобивање нови туристи. Тоа можеме да го направиме со подигнување на стандардите на туристичката понуда. Се уште во одредени делови или мали сместувачки капацитети и стандардите се незадоволувачки, што негативно влијае на развој на туризмот. Тоа треба секако да се подобри. Меѓутоа и пропагандата или маркетингот се добива поинаков тек, бидејќи современите технологии и социјалните мрежи се повеќе се користат за афирмирање на дестинациите и за добивање информации каде што сака туристот да оди и да го добие она што кажавте за парите што ќе ги вложи. Се повеќе туристите избираат такви непознати дестинации каде што ќе уживаат во природата и автентичноста на просторот и секако значен сегмент од таа туристичка понуда е храната како дел од понудата. За среќа Македонија има незагадена животна средина и една од најизбалансираните кујни која што е достапна за секој странски турист и секој странски турист е задоволен од храната во Македонија. Меѓутоа, исто така можеме да го истакнеме и позитивниот аспект на големата гостолюбивост на македонците кон странските туристи, која што е видлива и странските туристи ја препознава. Тоа е исто така зборуваме наш потенцијал. За луѓето, за народот или за угостителите? За народот збориме овде во руралните средини или во за народот. Да. Затоа што треба се направи разлика. Во однос на угостителите мораме да констатираме дека не е соодветно туристичкиот кадар кој што работи во угостителството и туризмот, треба да се подобри квалитетот на услугите, треба да се едуцира повеќе кадар, имаме недостиг на кадар кој што треба да се зголеми и како број и како квалитет. Тоа е видливо. Меѓутоа се надеваме дека од огледно време ќе се подобрува од ден на ден. Имаме гледач. Ајде, предлагам да го вклучиме во програма. Може би има некое прашање или па констатација, па ќе продолжиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па јас се јавувам од Охрид. Добро. И не знам гостинот по кое својство, дали е туристички работник и... Зашто не слушав емисија од почеток? Да, јас го представив. Владо Србиновски, председател на Асоцијација за алтернативен туризам, Балканија и човек кој доста се занимава со целокупната промоција на туристичките потенцијали на Македонија. Па мислам јас како граѓани на Македонија и како жител на Охрид, сум доста револтиран од нашето неработење, од нашата нелубов кон нашата земја, преубава. И од само некако слушам само бла, бла, муабет и како све во држава дека ние во ред, а ништо не е во ред. Уште ни фалат реклами и онај тој неред да го рекламираме. Најдобрата реклама е, која ќе одам јас нејде, која ќе добијам на вистински убав печаток и која ќе се вратам јас дома, тој мој печат го проширам на многу други. И тоа е најдобрата реклама и бесплатна реклама. Така е. Затоа ќе речам. Земјата, вие рековте, земјата ќе ја афирмираме. Земјата ќе ја афирмираме, ако убавините од Господа и од нашите предци ги негуваме, чуваме, правилни, вистинско ги вреднуваме. Само да дојдеме во Охрид, имаме толку, ако го рачунаме како најважниот град за туризам, или важното место со едно прекрасно поднебе, што воопшто грижа према тоа поднебе немаме.
Зошто ќе речам? Како во Охрид, така и во цела Македонија ние имаме урбан хаос, бре, луѓе. Се гради таму кај што не треба и кај што не треба. Дали вие го знаете поранешниот хотел парк Горица? Шо имаме сега таму еден огромно здание, символ на криминалот кој прилично го нарушува просторот на природността на таа убавината на тој простор. Кој ќе фатиме од Охрид до Свети Наум? Кој урбан хаос го имаме узурпација на просторот на тој исконски простор со диви граби? Или крај брежието од Тапеца до Пешчани градени викендиси, истото не е на голема себичност и криминал. Викендиси на исконски места. Глупости невидени. Само погледнете го чинарот во Охрид. Кое внимание, не внимание го имаме ние према чинарот, а символ на вечноста. Не е само, јас што го викам Свети Климентовиот чинар, тој е најголемиот чинар. Имамо уште два-три големи чинари во Охрид со никакво внимание. Во голема некултура сме, бре, луѓе, енешка, тоа да го треба да го признаеме. Или Трпица, со која автентичност веќе Трпица, посет како речуваме како важно туристичко место. Да. Со која автентичност Трпица? Нема во Трпица веќе автентичност. Така е, нема да. Нема автентичност, бре, луѓе. Да, има доста работи кои што би требало за кој би требало да се размисли, особено во контекстот за кој што изборувавте. Ви благодариме за јавувањето. Ке се согласите со делот, може би, урбанизацијата на одредени природни редкости кои што ги поседуваме? Гледачот убаво детектираше одредени аномалии во Охрид како најбитен туристички центар во Македонија и најзначајни како место за афирмација на Македонија. За жал, тоа е тоа што се случува. Меѓутоа, не само таму, и на други места ни се случува тоа. А една од, сакам да детектираме, на состојба за заштита на биодиверзитетот и заштита на животната средина, пример, иницијативата за зачувување на Шар планина. Аха, не, Шар планина како национален парк. Скоро имаше една конференција на Шар планина од еден проект кој што веќе 20 години Македонското еколошко друштво се обидува да го прогласи делот на Шар планина од нашата страна за национален парк. До сега неуспешно, но се надеваме дека наскоро ќе се случи, и тоа бидејќи од косовската страна делот кој што не е, дури е по неубав од делот од Шар планина, е прогласен за национален парк, и во поред 3 години е дури проширен тој национален парк. Кораб, кој што е во продолжение на Шар планина од албанската страна, е прогласен за национален парк, а нашиот дел веќе 20 години не е прогласен за национален парк. Ако успееме тоа да го сториме, каде што цела Шар планина, Кораб, Маврово како национален парк, потоа Пелисер ќе биде еден најголем заштитен регион како биодиверзитет во југоисточна Европа. Тоа е огромен потенцијал за развој на туризмот, меѓутоа тоа треба да го препознаеме и да го направиме за да го заштитиме, пресе биодиверзитетот, да заштитиме шумите, криволовот и сето друго, а тоа ќе биде исто така огромен потенцијал за развој на туризмот. Ајде да го вклучиме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Гледаче ваш, редовен од Пехчево се јавуваме. Знам дека, значи, само се рекламирите прави за туристичка сезона во Шар планина и западни дел на Македонија. А мораме да кажам дека во источен дел на Македонија има многу убави места, како што ќе ви кажам град Пехчево, што има единствена адреналинска патека, што има ендемично растение, што е доста добро и за јадени инсекти и заштитено од екологистите во Македонија. И ги замолувам сите посетители, што се од Македонија и останавце, да го посетат мале град Чулици на Швајцарија, кај што има доста туристички капацитети направено и што може да почувствуваат природата на источен дел на Македонија. Така да, за сите ствари, секаде се работи само западот, а источен дел, кај што има убави места, никој не се посетени и не се дадени да кажат дека ето, има и источен дел на Македонија убави места. Да, апсолутно се согласувам. Да, Пехчево е единствено место кај што може да се одмори секој, да види убавината, да го види изворот на реката Брекалница и да го види, значи, Малешевското сирење и јагне што се произведе. Супер! Благодариме за јавувањето. Ќе одиме во Пехчево.
Едно од местата кое што најмногу нам ни прави задоволство и на кое што најмногу сме фокусирани со нашите активности е регионот на Берово и Пекчево, со огромен потенцијал, можеби најубав потенцијал за тој тип на туризам, и имаме во континуитет одредени активности и проекти за реализација и за афирмирање на тој тип на туризам, бидејќи тој регион има најмногу сончеви денови, најмногу кислород во околината и е шанса за афирмирање на тој регион како туристичка дестинација. Еве, за гледачо да кажам дека сега започнуваме со еден нов проект, каде што ќе се спроведува во две општини, тоа е и Пекчево и Берово, за афирмирање на алтернативните форми на туризам. Тоест, од програмата Еразмус ние ќе спроведуваме проект каде што на малите и средни предпријатија ќе им помагаме преку проектот да ги подобрат своите туристички потенцијали, да подобрат квалитетот на понудата и стандардите, користејќи туѓи пракси, туѓи искуства и внесување и на иновативни методи. Проектот трае 2 години, почнува во овој период и се надеваме дека директно ќе дадеме импут на тој регион за кој што е загрижен гледач. Да, Владо, туризмот бара и доста време, можеме и со денови да зборуваме, се со цел за да ја повеќе афирмираме или пак да ставиме Македонија на една добра туристичка мапа, како една добра туристичка дестинација за различните видови на туристи кои што би сакале еве да поминат делови од својот годишен одмор на Балканскиот полуостров и нормално да дојдат во Македонија. За крај, само Балканија успеа да развие доста алтернативни форми на туризам во Македонија? Ние не можеме да ги развиваме, ние можеме да ги потикнуваме, да ги иницираме, да ги доближуваме до луѓето, да бараме начини да ги иницираме, да ги потикнеме да се развива предприемништвото, семејните бизниси, малите туристички понуди, бидејќи ние како непрофитна организација можеме да ги согледуваме и да укажуваме на потребите и на состојбите. Секако дека влијаеме во афирмирање на тие мали дестинации и очекуваме тоа да го продолжиме и да даваме уште повеќе ефекти, убедени сме дека шанс за економски развој на Македонија преку туризмот и земјоделието како две најголеми компаративни предности на Македонија. Супер. И се надеваме дека во догледно време тоа ќе се случи и ќе се случува секако и очекуваме да резултатите бидат што повидливи и побрзо да се реализираат. Ми беше мило да се видиме повторно во некоја следна прилика. Благодарам. Да. Продолжуваме понатаму, слушаме веќе музика во позадина, останете на телефон.